Со постигнувањето договор за спорот за името меѓу Скопје и Атина, Македонија конечно ќе ги започне преговорите со Европската унија и ќе добие покана за членство во НАТО. Со ваква убеденост денеска зборуваше бугарската министерка за надворешни работи Екатерина Захариева од градскиот парк во Скопје. Според неа, за Бугарија е прифатливо името Република Северна Македонија за западниот сосед. Това което е било водещо за Бугарија е на крај. Бугарија сака Македонија на крајот од месецов конечно да почне преговори за членство во Европската унија. Навистина повеќе нема време и јас сум уверена дека по подпишувањето на договорот меѓу Република Македонија и Република Грција утре од страна на двајцата министри за надворешни работи во присуство на двајцата премиери со присуство на комесарот Хан и комесарот Могерини на 26 јуни на Советот на Европската унија со кој председавам јас, Македонија ќе добие зелено светло. Домакинот, министерот за надворешни работи Никола Димитров, кој ја придружуваше Захариева во обиколка низ паркот во Скопје, оцени дека утрешниот ден е историски за земјава, кој ќе ја промени нејзината иднина, дека со документот всушности се отвораат вратите на Македонија во ЕУ и НАТО. Мислам дека е многу голем чин, на некој начин охрабрени од договорот за пријателство со Бугарија. Ова е нашето последно отворено прашање. И на некој начин завршува една фаза на прашалници, на предизвици. Многу ќе биде важно овој чин да ги отвори вратите и на Европската унија и на НАТО алијансата, бидејќи основни меѓу другото покрај пријателството со Грција, македонските основни мотиви се да ги отвори вратите, конечно да излеземе од таа чекална каде што сме заклучени премногу години. Захариева допатува во Скопје само еден ден представањето потписи на билатералниот договор за спорот за името. Притоа присуствуваше и на отворањето на фестивалот One Love Tour 2018, на кој настапија и повеќемина бугарски уметници. Односите меѓу Македонија и Бугарија се смета дека особено се стоплија со подпишувањето на билатералниот договор за соработка пред неколку месеци, што беше оценето како прв дипломатски успех на владата на премиерот Зоран Заев за затворање на спорови и отворање прашања меѓу соседите на Балканот.